се забавувавме, им изјави американскиот председател Доналд Трамп на новинарите во Њујорк во врска со инцидентот што се случи за време на неговиот говор на годишното Генерално собрание на Обединетите нации, додавајки. They weren't laughing at me. They were laughing with me. We had fun. That was not laughing at me. So, the fake news said people laughed at President Trump. They didn't laugh at me. People had a good time with me. We were doing it together. Тој изјави дека луѓето го признаваат она што го направил тој и оти Соединетите држави повторно се почитува. Трамп пред Генералното собрание, според делот посматрачите, одржал говор кој повеќе одговорал за некаков предизборен митинг. Тој тогаш, меѓу другото, оцени дека за помалку од две години неговата администрација има постигнато повеќе од речиси секоја друга администрација во американската историја. Тоа предизвика смеење кај светските државници. Didn't expect that reaction, but that's okay. Веднаш потоа се појавија наслови дека светот му се смеел на Трамп. Инаку, на пресконференцијата, Трамп инсистираше на тоа дека има докази оти Кина се обидува да се меша во американските избори за Конгресот во идниот месец. We have evidence. We have evidence. It'll come out. Yeah, I can't tell you now, but it came. It didn't come out of nowhere. Трамп исто така оцени дека ќе требаат многу години пред Северна Кореја да се откаже од нуклеарното оружје. Мислам дека сакаме да постигнеме нешто многу важно, но не сме во трка со времето. Ќе требаат 2-3 години или пак 5 месеци, не е важно, изјави тој на пресконференцијата во Њујорк. До ова негова изјава доаѓа откако е најавено дека државниот секретар Майк Помпео во идниот месец ќе ја посети Северна Кореја за да ја подготви втората средба меѓу Доналд Трамп и севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун.